Добро вечер, почитувани гледачи, следите програмата на ТВМ телевизија и го следите најновото издание Најокламата. Овој пат издание кој што во целост ќе го посветиме на танцот. Мои гости, во два дела ќе оди емисијата. Имаме гости од Младинскиот културно-образовен центар Соната од нашиот град, во чии што рамки во секој случај функционира студиото за танци Соната. И денеска мои гости Олгица Симеонова, инаку тренер. Добро ми дојде, Олгица. Добро ме најдов. Како си? Супер, Добро. одлично. И лице кое што ви е претпоставувам познато, ако ништо повеќе, ако ја следевте утринската програма Охридската јоклама од изминатата недела, Владимир Тодоровски, кореограф, млад кореограф, уште ги учи тајните на занаетот. Владимир, добре ми дојде, прво честитки за успехот кој што си го постигнавте. Ова важи и за двајцата и за целиот тим на Соната, за успехот во Нови Сад на меѓународниот надпревар. Како сте? Супер, благодарам први на поканата. И ми е драго што пак сум гостин кај вас. Како што кажав, минатиот пат се надам што повеќе успеси ќе носиме и се повеќе ќе снимаме вакви емисии. Така. Секогаш има место за талентирани млади луѓе, за талентирани деца во ТВМ телевизија, секогаш одвојуваме простор медиумски. А она што е карактеристично за работата на студиото за танци Соната во секој случај представува успехот и резултатите кои што ги постигнувате. Нема да ми замериш ако го почнам разговоров со Олгица. Олгица, колку години си дел на Соната, колку години работиш како тренер и нешто повеќе, тренерова не е спортски тренер, да се разбере, меѓутоа иако има спортски елементи многи. Да. Па можеме да го броиме и во спорт и во хоби, секако е таа активност, што е убава за младиве. Со танцов општо се занимавам цели 10 години, значи оваа година си го славам мојот јубилеј, да, личен јубилеј. А конкретно во Соната сум 8 години, како танчер, како дел од сето тоа друштво, а како тренер или поточно инструктор веќе на моите групи сум 2 години. Така, со кои групи работиш? Со кои дечи? Задолжена сум за хип-хопот, тоа е мојот дел, тоа е мојот талент и занает на еден начин. Работиме со повеќе групи, не сум само јас, нели, броиме доста членови, така да ево се надоградуваме и со млади кореографи и тие да влезат во тие води како Владимир до мене. По задолжени сме јас и Етон Мосли исто како тренер. Колку инструктори сте, ајде да не го користиме зборот тренери, колку инструктори работите во Соната? Во Соната како друштво сме 4. 4 и нив двајца како помлади тениси, како да придружници, помагатели како и да е. И сме распоредени, нели ги офаќаме сите тие делови на танцот. Не е само хип-хоп, работиме балет, латино танци, стандардни танци и така натаму. Така. 10 години наназад да се вратиме малку, зошто го одбра танцот и како се случи да започнеш да се занимаваш со танци и како започна целата приказна? Па до степен да дојдеш посериозно да се занимаваш, до степен да станеш инструктор, до степен други да учат танци. Така, да, не, но никогаш не се надевав и неочекувани работи се случува. Кога започнуваш, не мислиш дека ќе стигнеш до некаде толку професионално. И го работиш само од љубов, од желба, од нешто што те прави да се чувствуваш добро и те отрга од сите секојдневни необврски или проблеми. Бев трето одделение кога почнав се за музика, играње, танцување како и да е, па после веќе од сопочувањето на учествување на надпревари, кој ми го овозможи Соната, веќе почнав да гледам малце и иднина и на попрофесионален начин танцот. Се залагавме сите и ево, стигнавме до кај што стигнавме. Заедно, Владимир, со твојот другар, малку подоцна ќе ни биде гостин во емисијата, ми кажат, на тоа се сеќава, ми кажат дека во исти ден, без знаење, без едниот со другиот да знае, сте дошле и сте се запишали да бидете дел од Соната. Зошто и ти танцот го одбра? Па вака се запишав пред 2 години. Беше тоа стихино или... Па не, јас од мал сум го сакал танцот и се први беше срамот. Се реков, срамота е можда... Имав срам во мене, не знам, некој... Така што... оние стереотипи, машко сега пак е танцува, па... Да. Тоа најчесто кај машкиве нас се појавуваат. И па случајно ојдов на хип-хоп, кој што ви кажав, и не се сретнав тоа со Михаел. И учевме заедно во исто основно училиште, дека тој 2 години помал од мене, сме иста смена бевме. И
се запишав, ми кажа дека ми рекоа дека ќе ти пишеме термин кога да дојдеш, па следниот час кога ојдов, тука беше Михаел, бидејќи се знаеме од исто школа дека учевме во основно. Баш ми беше она подобро што видов уште едно машко и така почнавме се зближивме и се напредувавме и се подобри станувавме и можам да кажам како една страна тој мене ми помагаше, една страна јас него му помагав, соработката меѓу нас беше и е уште супер и одлична. А исто морам да извоам дека е ова прекрасна личност од мојава лева страна и ето Мусли заедно како тренери и кореографи на нас се стварно одлични кои работат на нас стално да сме добри, не учат на многу добри работи и ова што сме денес е можам нивна кривица да кажам. Ќе ја прашам Олгица малку подоцна, исто во прашање, кога ти ќе ми одговориш, што се е потребно за да бидеш добар кореограф? Какви се познавања треба да имаш прво од танцот, од музиката, од визуелниот момент, што се е потребно за да бидеш и се тоа све убаво да функционира на кога ќе излезеш на сцена, без разлика за што станува, дали станува збор за надпревар или чисто настап. Па вака, морам прво да кажам дека секој кореограф има различен стил, различна визија на кореографијата. Пред се за да е успешна кореографијата, мислам дека треба самиот кореограф да има малку талент, пред се, да има замисла, да има идеја. Што би рекле Охријани пиле да имаш? Да. И треба да се посветиш на нештото за да испани баш добро, буквално. Така. И како што кажам, значи кога ќе се споиме ние како 6 кореографи што сме во студијаво, сите сме различни, буквално сите имаме различно размислување, различни идеи. И кога ќе се спои некоја идеја, кога си помагаме еден према друг, може да испани нешто стварно добро. Кој што беа кореографија во Нови Сад. Овај пат. Кој е најтежок дел од професијата, ајде да ја кажам, кореограф? Кој кореограф, па најтежок дел реално песна се одбери. Музиката ли е најтежок дел? Да. Чудно, но да е. Во насока на да се одбери музика на која што ќе му одговара на танчерот или на формацијата или на групата или на Така, како и да е или конкретно генерално за да се осмисли целиот настап. Во различни сфери различно. То најлесно е пример ние спремаме некој проект, некој годишен концерт или настап, како и да е, некој настан во градов е лесно. Сами ги бираме, сами знаеме што може нашите деца, што може нашите групи, како ние имаме да го приспособиме и музиката и кореографијата спрема нив. Сега конкретно за надпревари имаат некои стандарди и критериуми кои мора да се исполнат. Испочитуваат, да. Како минутажа на кореографијата, на музика, типови на музика, како и да е. И сега некои се по захтевни, да речам, повеќе бараат од танчерот, а можеби тој не е ни толку добар за тоа нешто конкретно. И мора тука ние се потрудиме да приспособиме кореографија со песна, со стиловите на танчерот, на нашите деца или како и да е. Така. Многу внимание се посветува, ето конкретно, бидејќи ги спомна надпреварите и конкретно е овој последниот меѓународниот надпревар во Нови Сад, кој што е еден од најголемите во Југоисточна Европа. Многу внимание се посветува на оној визуелен момент. Тука останато е се на вас или барате помош од други или го осмислувате тој дел конкретно вие? Се остана на нас. Мора ние да го скоцкаме тоа. Тука веќе ги соединуваме нашите идеи, не се работи само за јас сум на пример инструктор хип-хоп и сама ќе го терам тој дел, не бараме помош од сите инструктори, секој има свои идеи, барем за визуелниот дел. Јас не можам да помогнам балетно, можам идејски или како би изгледало тоа костимографија, како и да е. Така што да, баш овај надпревар, меѓународен надпревар на Нови Сад е од тој тип на повеќе се удира акцент на визуелното и како изгледа сето тоа, тие 3 минути како изгледат, отколку докажување на некои танчерски способности, брзина, темпо, како и да е. Така, оние акробатски моменти и други моменти. Меѓутоа, да не деноминираме вредноста на останатите делови кои што се од самиот еден настап, како што кажа, од 3 минути. Што се е потребно, Владимир, за тие 3 минути, со оглед на тоа што секој настап представува раскажување на приказна. Ти треба во тие 3 минути да раскажеш една приказна и да се надеваш дека ќе биде приказната ќе остане и во очите и во ушите, што кажа со музиката. Како ве учеа постариве инструктори? Овака, пред се треба максимумот да го дајме на сцената.
пред да се оди на надпревар, има многу деца што мислат дека одма кога ќе се запишат дека ќе се оди на надпревар или нешто одма високо ќе се стекне, не, треба работа, значи нашите инструктори бараат работа, стварно и треба посветеност се на се. А на самава сцена треба да ја дадеме нашата целосна енергија, нашиот максимум, емоциите, буквално тие се наши 3 минути можам да кажам на сцената кои треба да ги искористиме максимално да се покажеме во најдобро светло. Ако не го дадеме на тие 3 минути што ги имаме на сцена, ако не го дадеме максимумот, нема кога да го дадеме. Затоа што во студија ако го дадеме максимумот во студија, не го дадеме на сцена, тоа е залудно буквално. Так. А треба и во студио да се работи максимумот и на сцена. Затоа што ако тоа го стекнеш како навика, и навика ќе ти остане. Ако се штедиш и во студио, ќе се штедиш и на надпревар. Така. И двајцата сте започнали, претпоставувам уште исте како танчери, прети се во соната. Како го правите изборот кога ќе дадат, претпоставам си доаѓаат деца се запишуваат и како што кажа Владимир, сите сакаат да бидат танчери, сите мислели како ќе дојдат одма. Одиме сега пукаме, одиме на надпревар, уште првата година ќе има тука. Меѓутоа како ги селектирате оние нови членови со оглед на тоа што ето некој сака, како што кажете, Олгица сака да игра класичен балет, некој сака хип-хоп, но меѓутоа го гледаш дека повеќе му фаќа умот и повеќе има афинитети за другото. Како успевате во тој доволно педагошки момент? Да го убедиш, а да не му го срушиш сонот, да го убедиш да се обиде во нешто друго. Точно. Најпрво во секоја работа педагошкиот удел е најбитен, посебно оние кои работиме со децава. Гледаме јас и сите кои сме со ната одиме на таа тактика, гледаме прво за желбите на децата, најбитно е тоа, затоа и се запишале тука, нешто сакаат од нас, некоја желба, некој чувство сака да го исполнат. Така да во секој случај прво самите бираат кој танц ќе го играат и ќе тренираат, но секогаш се тука нашите совети или упатства, ако е подобар за модерни танци, доди таму, да се откаже од хип-хопот. Не значи дека тој ќе прекине, но да согледа самиот кои афинитети кај него се подобри. Така да бара многу работа. Да, бара многу работа, бара многу посветеност. Посебно треба да се знае како со деца. Треба да, како што рековте, не им го срушиш сонот, а сепак да го извлечеш најдоброто од нив. Во однос на селекцијата... И да го насочиш едноставно. Да, во однос на селекција за вакви крупни настани и излагања, секогаш бараме најдоброто. Гледаме, нели сепак, и желбите да ги исполниме, но бара работа, бара труд многу и од нив и од нас. Гледаме да го ставиме најдоброто од нив. За ако не оваа година, ако не првата или втората година кога се запишали, веќе третата да се покомплетни и да можат на таква голема сцена да се појават. Така. Сеќаваш ли, Владимир, ти на твојот прв јавен настап како танчер? Ајде сега како кореограф млад на супер настани со награда се вративте, меѓутоа дали се сеќаваш на првите танчења, први настапи, без разлика дали станува збор за, како што вика Олгица, настап негде едноставно или и на надпревар, па и едното и другото. Па да, се сеќавам, можам да кажам и се сеќавам на кореографијата баш. Мојата прва кореографија што ми е покажано. Да, мојот прв настап беше на нашиот годишен концерт од Соната, кој се одржува секоја година во средина на јуни при крај околу 17 до 20 некој, зависи секоја година различен датум. Да, тоа ми исполнува баш ми исполнува таа кореографија, што беше моја прва кореографија, баш и си го памтам и датумот кога започнав да танцувам се. И баш кога дека тоаш бев, како што кажавме, ги класифицираме танчериве според знаењето. Сепак тоаш бев почетник и баш кога ќе согледам кореографијата, се викам, тогаш ми беше нешто вау, ептен тешко, како ќе го изиграм ова, а сега кога се надградувам и се трудиме со појќе од себе и се одиме понапред, си викам, леле колку било нешто лесно, а тогаш сум го сваќал многу потешко. Така да како што учиме и како што созревате. Да, и сваќаме дека ако напорно работиме, нештата ќе се многу полесни. Така да буквално си ја памтам и првата кореографија, мојот прв настап беше на годишниот концерт од Соната. Така. Колку Олгица учествата на овие надпревари? Ајде ќе ги занемариме учествата на националните надпревари, и ако не е за занемарување, од тука може да се научи, меѓутоа колку учествата на овие меѓународни надпревари, прво и основно ви помага да видите каде е Соната, барем кога станува збор и за танчерски квалитети, и за кореографски квалитети, и за тие инструкции кои ги давате, колку
можете ориентација да си направите, а колку пак од друга страна ви помага да научите нешто, да украдете нешто, бидејќи сите така функционираат. Сите ние од негде нешто учиме и крадеме. За да унапредувате и да одите едно скалило погоре како студио за танци. Бидејќи претпоставувам дека учество на надпревари, конкретно ето и на меѓународни надпревари, не е само едноставно ловење на награда. Не, во никој случај. И од двете гледишта можам да речам дека премногу е учењето, е стекнувањето на знаења и од аспект на да се гледаме до кај нашето студио, затоа што конкуренцијата е голема, со врвни кореографи, врвни настапи, врвни други студија, нели интернационални се сочуваме, си конкурираме, така да како што можат и тие да научат и да украдат некоја идеја, некој детал од нас, така исто и ние. Не го крадиме, можеме само да го придобиеме, па ние да го модифицирате и да си го направите според се што е добро, нели се прифаќа, нема тука замерка, стварно добар репер да видиш до кај си, до кај се твоите деца и ти општо, ево јас ќе се земам како кореограф, докаде сум успеала да ги донесам моите деца во тек на една година, пошто така веќе сезонски ги гледаме, деца се отпишуваат, се запишуваат, оние кои остануваат можеш да ги модифицираш, да ги обликуваш па да се појават и подобри и позрели. Така да се враќаме со многу знаења, со многу искуство и со многу голем поттик и мотив за повеќе работа, повеќе труд и повеќе вложување на час. Така. Колку време ти одзема, Владимир, танцот? И работата во соната, ангажманот, ајде не е работа, меѓутоа ангажманот во соната. И ти се случува ли да станеш навечер или да видиш нешто, да видиш па ова мора да го пробам, ова можам да го вметнам таму, ова песна би била добра за овој танчер. Ти се случуваат ли такви моменти? Да, се случуваат. Има стално или пред Па да се слушните со Олгица па да кажеш, знаеш што е. Имате ли такви моменти? Да, се дешавало и најчесто на пример пред спиење. Слушам јас музика стално пред спиење и се дешавало моменти или не мора да слушам музика, значи пред да заспиам, замислувам кореографијата како ја играм или нека кореографија замислуваш како да ја направиш. Па тоа е едно волшебно нешто, на пример ќе си правиш да речеме во некој филм во главата, некоја кореографија, ќе си замислуваш нешто вау и ќе го памтиш и ќе го повториш во тебе, другиот ден кога станеш од сабајле исчезнал. Или кој ќе го пробаш и да остани, кој ќе го пробаат на сцена танчерите, па не било баш како што замислував, меѓутоа ајде ќе пробаме нешто да промениме тука. Кој дел од кореографијата е најтежок, Олгица, баш кај муабетот за музиката? Меѓутоа кажа и самата дека кога се оди на надпревар дека има пропозиции кои што мора да ги испочитувате. И ова сега Владимир што го кажа и затоа прашањето ми е. Ти си имаш едно нешто замислено, меѓутоа тука има физички моменти колку е подготвен танчерот, колку тоа може да го изведе. Точно. Умешноста на кореографија да ја приспособи, значи кореографијата и точката или чекорите кон децата. Значи не можам јас сега на пример мојот стил, моите залагања, моите знаења толку добро да ги натерам, да ги притисам децата да го изведат, да го изиграат. Да, ти ќе одиш ќе испукаш 20 чекори како ти што мислиш дека си тој те гледа бидејќи половината и повеќе не ги знае. Така и не го добиваш фидбекот. Значи залудно е. Затоа таа координираност и со нив и менување на мислења, самото дете ќе ти каже и ќе го видиш по израз на лицето дали може, дали не може, дали му е проблем или не му е проблем нешто да го изведе. Така да затоа се оди постепено, се почнува од поедноставни, по бейзик, нели основни чекори, кои што се наречени во танцот, па веќе напредуваме на стилови и онака комплексни кореографии. Така, треба да видите танчери, треба да видите инструктори, треба да видите педагози, како што кажа Олгица пред и се. Меѓутоа треба да видите и менаџери. На последниот надпревар, меѓународниот кој што беше во Нови Сад, баш пред да започнеме со емисијава, разговарав со Даниел, повеќе од 30 деца били. Како излегувате на крај со такава група на деца? И се тоа да биде координирано, и се тоа да има... Не зборувам за во автобус за патувањата и за дружењето и за забавата, тоа е сладка мака плюс. Меѓутоа, во другите категории, тие што ми ги објаснате кога бевте заедно со твојот пријател, формациите и групите кои што станува збор за многу бре деца.
Да, па пред се можам да кажам дека сме ко фамилија функционираме затоа што стварно е тешко да се прилагодиме сите, но треба кога ќе одиме надпред да сме сложни и да го даваме максимумот од нас, затоа што и некога се дешава да дојде до проблеми, значи не може да е секој совршено, сепак да, околу 39 деца бевме и плюс родители и тренери, стварно е голем број, не е лесно и плюс туѓа држава не е лесно баш да се комуницира или да се контактира, се да се организира. Али најчесто ако го даваме нашето се од себе и ако се водиме према тоа што ни го кажуваат тренериве или главните што ќе водат контрола на нас, тоа ќе функционира све добро. Па ова година баш имаше во Даниел направено една листа со план во толку и толку часот каде се чека. Имате интерен итинерар за тоа кој, како, каде, што, кога? Сепак од аспект дека сме многу деца и мали и големи, ајде големите ќе ги најмали како изгледа. Да, ќе ги ускладиш некако, ќе разберат, па другиве сакаат ова, А тие малку индивидуално нешто повеќе бараат. Деца се имаме разбирање, затоа и морам, значи, и благодарение до цела организација на Соната, Даниел ќе го земам како пример, и настрана сите родители што имаат голема заслуга и за подготовки, за помош пред настап во значи целото претставување во Нови Сад. Така да заедно, значи со заеднички сили, да речам, ќе се излезе на крај. Деца се не се толку страшни, само да им го најдеш јазикот да се разбере со нив. Со оглед на финансискиот момент кога станува збор за функционирањето на Соната и посебно конкретно за учеството на овие надпревари кои што многу голем број од нив се и надвор, навистина за поздравување за ложбите на родителите и помошта која што родителите на децата им ја прушат. Меѓутоа имаме едно прашање во врска со родителите. Дали родителите знаат докаде им е местото и докаде можат да одат? Во однос на забавата во однос на бидејќи не е само за танцот, јас и за најразлични видови на спорт, имаме рефлексии на желбите на родителите преку своето дете. Дали си го знаат местото и докаде можат да одат во желбите и барањата? Претпоставувам дека има родители кои што сакаат, си имаат амбиции. Да, значи кои што сакаат да се остварат во врска со дечињата. Постојат и се оправдани, нели секој родител сака детето да надпреднува, да го гледа на некој пиедестал напред и напред. Така и да повторно не менаџерски момент, како да се изменаџира родител кој што... Немаме замерки кон таквите родители, само на повторното педагошки аспект и со повозрасни. Тука Даниел, повозрасните знаат како да го скомбинираат, то сепак им се објаснува, им се дава до знаење дека се оди постепено до каде е нивното дете и кога ќе го постигне саканиот или бараниот резултат од родителите. Така да детето никогаш не остана оставено, значи без заложување од наша страна. Може би не е онма тој некој резултат што родителите мислат дека ќе се постигне, онма прво место се оди на надпревар, не гледаат во студио преспремни, а таму испаѓаме некои четврти, па за 0,4 не сме зели место, што не е битен детал барем за нас како играчи за организација. Имавте прво место на меѓународен надпревар, мислам. Да, затоа што конкуренцијата е голема и буквално да се издигнеш меѓу првите 5. Да. Е стварно успех и достигнување. Така. За самиот крај од нашиот разговор, од првиот дел од разговоров, уште две кратки прашања. Олгица, па и ти претпоставувам, и ти можеш да ми одговориш, а можете и двајцата да ми одговорите. Олгица е подолг период да се занимава со танци. Си видела голем број деца, како што кажа, доаѓале, заминувале, останувале. Ево имаме, Владимир ни е пример за дете кој што останало и ево напредува. Бил танчер, сега и танчер и кореограф. Има ли деца кои што можат понатака слободно, професионално да им биде танцот определба и да одат на академија да се обидат, доколку имаат секако финансиски средства? Има, да. Таленти, сте се сретнале со таленти кои што... Има, несомнено дека има таленти. Само што тука малци се проблеми тие финансиски состојби и помошта. Родители како родители се ќе пружат на своето дете. Ќе кажам дека и заслужи се и тие што децава беа со нас и одат со нас на вакви меѓународни, значи
надпревари што се вон Македонија и сепак е финансиски трошок. Нешто успеваме да покриеме како студио, како организација, нешто не. Сепак тука треба да ни помогнат општинските организации или што и да е. Ја бараме таа помош и се трудиме да ја добиеме, но некако тешко оди дали до развиеноста на градот и општо на танцот во Охрид. Така да во иднина се може да се случи, а децава што се талентирани несомнено може да се продолжат да се определат на танц. Имате ли контакти како студио за танци со академии, универзитети каде што можат деца кои што решиле ето сериозно танцот да им е определба понатака во животот, па можеби не финансиски, меѓутоа можете преку контакти да им помогнете? Секогаш. Академија во Македонија е една, знам, за уметности, така да изборот им е тој, ако веќе планираат професионално да се занимаваат со тој, сите што планираме да се занимаваме со тоа. За контактите секогаш сме тука на располагање. Не се тие врски на еден начин, едноставно полесно да се уходи, да се уходи детето таму и со комуникација како и да е. Така. За самиот крај, Владимир, што ве очекува сега? До крајот на годинава? Па до крајот на годинава е мал период, морам да кажам. Ништо, уште месец дена не остане. Ништо, имаме мали работилници во кои Олгица ни ги одржува сега. А иначе не очекуваат пак надпревари, како што кажав, минатиот пат има неколку опции на надпревари, но се на секој Се зависи од парите. Да, се зависи од тоа, заради тоа што има родители што стварно не се спремни и не може да им го овозможат тоа, но за жал децата се стварно талент. Талентите се многу, да. Има некои деца, на пример, Па ево, претпоставам дека супер можност е да слушне и бизнис секторов од нашиот град и они од локалната самоуправа, сите оние кои што имаат средства кои што можат ето да ги издвојат. Со оглед на тоа што станува збор за младински културно-образовен центар кој што носи резултати и студио за танци кој што носи резултати на меѓународен надпревар најак во југоисточна Европа. Се вратите со прво место и другите места беа втори, трети, четврти, како четврто место, така да не е мала навистина работа. Се надевам дека не слушаат и не гледаат. Се надевам, јас си благодарам и што, како што ви кажа Владимир на почетокот, што не поканивте и што имаме значи можност да се ги искажеме своите мислења и барања кон градот. Задоволството беше мое. Ви благодарам за учеството уште еднаш во Јокламата. Ви посакувам успех понатака на приватен, на професионален план, ќе се видиме во некоја наредна прилика. Ние ќе направиме една мала пауза, почитувани гледачи, ќе одиме со еден краток блок реклами, а потоа продолжуваме, ќе разговараме повторно за танцот. Камин на пелети, карина од 10 киловати, од Екошпар, загрева до 100 метри квадратни. Бутик Хепи, специјализирана продавница за детска облека и модни додатоци за деца на возраст од 0 до 16 години. Одличен квалитет по пристапни цени. За активно и разиграно детство, најголем избор на тренерки, елегантни фустанчиња и оделца за малите дами и джентлмени, тренди фармерки за модерни момчиња и девојчиња. За најмалечките, се што е потребно од бебешка облека до постелнини, квалитетни и нежни, како допирот на мама. Голем избор од најдобрите брендови: Брезе, Next, Пампела, Вејве. Бутик Хепи, за среќни деца. 20 години растеме заедно. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Нова производствена линија за изработка на термопан стакло по најнови германски стандарди. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Познати сме и по најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Нудиме комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и метални каси за собни врати. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани. Индустријска зона Мороишта, Струга.
Фиш и ланч бар Лихнидос продолжува да ги слави вашите големи и мали успеси и радости заедно со вас. 8 луксузни апартмани представуваат спој на традиционалниот и модерниот дизајн. Остануваме препознатливи по рибните специјалитети и по специјалитетите од македонската национална кујна. Лонч бар и апартмани Лихнидос во срцето на Охрид, на градскиот плоштад, на само неколку метри од езерото. Секој викенд со жива музика, опуштете се по напорната работна недела. Фиш и ланч бар Лихнидос. Премиерно на ТВМ телевизија, научно-фантастичната серија Бегалци низ бескрајот. Не пропуштајте една од најгледаните научно-фантастични серии од 90-тите години, преполна со акција, невидени специјални ефекти и вонземјани изработени од работилницата на Джим Хенсон. Кога американскиот астронаут Џон Крајтон со своето летало ќе заврши на другиот крај од Вселената, минувајќи низ една просторна аномалија, ќе се најде на милост и немилост од група бегалци кои патуваат на биомеханички вселенски брод, бегајќи од расата вонземјани наречени миротворци. Патувањето за Џон ќе прерасне во потрага по сличен феномен со кој би се вратил дома, а за сите останати ќе значи борба за живот. Патувајте низ најоддалечените делови од Вселената во друштво на најчудните вонземски ликови. Само на ТВМ телевизија. Хотел Гарден, пицерија Леонардо и туристичка агенција Елида Турс во поддршка на Охридскиот ракомет. Пренос во живо од надпреварите на ракометниот клуб Охрид 2013 на телевизија ТВМ во соработка со 20 студио. За нови победи, за младите, за спортот, за тоа што го сакаме Охрид. Гледајте ракомет во живо на ТВМ. Ете, почитувани гледачи, после краткиот блок за реклами, ние продолжуваме понатака со разговорот. Сега имаме еден гостин, исто така член на студиото за танци Соната, кој што представува интегрален дел од Младинскиот културно-образовен центар, исто така Соната од нашиот град. Михаил Талев, мој гост, исто така ќе си го продолжиме разговорот за танцот. Добро вечер и добро ми дојде во рекламата. Како си, Михаил? Добро вечер, добро ми најдов. Фала ви за поканата и да, одлично се осеќам. Да. Ајде, кажи ми ја приказната твоја како започна да се занимаваш со танцот. Кој те натера, тоа ти сам? Она што го кажа во првиот дел од разговорот, Владимир па прво размислувал, ајде овие стереотипи, па машко па ќе танцува, па можам, па не можам, па сакам, па не сакам. Како беше кај тебе? Па вака, најпрви, уште од мали нозе, заедно со брат ми, ќе пуштеше некоја музика, тој ќе пробавме да направиме некој чекор и да играме заедно. И тоа кажува дека всушност јас сум го сакал танцот уште од мали нозе реално и сакав да се запишам на хип-хоп, значи уште многу одамна, не само пред 2 години, но сепак тие стереотипи да сум единствено машко помеѓу сите женски и големиот срам ме попречува. Но имаше 2 другарки кои уствари ме потикнуваат, дојди ми викаја и се одлучив да пристапам на танцот и да се запишам во Соната, каде што го сретнав и Владимир и искрено да не бевме ние двајца така како тандем да речам, реално и немаше да постигнеме толку многу успеси заедно. Така. И ти си некаде околу 2 години, колку си дел? Па да, сега во февруари 2 години точно. 2 години правиш. За тие 2 години успеот танчер, претпоставувам, не го заборави танцот, уште се занимаваш. Имаше и кореографска, ајде да кажеме така, функција, освоивте прво место во Нови Сад на тој меѓународен надпревар, освои вашиот танчер. Зошто на таа страна се насочи, имаше влијание од другите инструктори или тренери, или чисто онака беше твој едноставно обид, јас би сакал ово да пробам, или тоа ви е некако правило во Соната, ајде сега ти како танчер се докажа, ајде да видиме што знаеш друго да правиш? Па не е така нешто како правило, туку инструкторите наши уствари гледат дали имаме ние таленти, дали сме способни да направиме нешто и пред
пред 1,5 година, односно претходното издание на Денсфест Нови Сад, ни дадоа можност нашите инструктори да направим некоја парче хореографија за Маркус и се покажавме во добро светло, па заради тоа и оваа година ни даде пак таа можност да направиме уште едно парче хореографија и по уште подобро светло. За тие 3 минути, како што ми кажаа твоите пријатели и колеги од Соната, раскажување приказни колку работа треба реално. Без разлика дали станува збор дали одите на надпревар тука во Македонија надвор или станува збор за некој едноставно настап од оние годишни концерти кои ги правите или некој побарал услуга од вас, сака да му отворите некој настап со конкретно ваша точка. Па искрено најпрви мора да се осмисли. Муабетот ми е колку сериозно пристапувате. Да. Нормално, сериозноста мора да е голема и најпрви да се осмисли целото нешто како би требало да изгледа. Најпрви треба да добиеме идеја, зависи на одредена песна. Буквално во моментот што ќе ја пуштиме песната да ни дојде некоја идеја за тоа како би изгледало нештото. И згоре на тоа треба да ги одбереме и правилните деца, да речеме, бидејќи без нив не би можело да изгледа убаво нештото. И искрено е мало напорно да се направат тие 3 минути, бидејќи бара стварно многу работа и координација на сите деца што играат. И навистина тоа е премногу тешко и се надеваме дека на секое такво барање и на секој надпревар ќе се покажуваме во се подобро и подобро светло. Така, заборавив твоите пријатели да ги прашам за тој физички момент. Едно е желба и амбиција. Сите имаме желба и амбиција. И јас сакам да сум играловец, ама не можам. 2 леви нозе имам, меѓутоа потребно е да бидете физички подготвени. Колку вие на тој дел му посветувате во Соната внимание и ајде прашање кога ќе ви дојдат дечињава на почеток или млади без разлика твои врсници, нека се кога ќе дојдат во каква физичка подготвеност. Бидејќи мислам дека танцот е едноставна работа, меѓутоа далеко од едноставна работа. Баш така. За она физичка подготвеност се зборувам. Јасно. Па има деца што се навистина физички спремни и се подготвени да ги прават и чекорите и да не се заморуваат толку брзо, но сепак има и некои кои да речеме се закржалавени, бидејќи повеќето време го поминуваат на компјутер и во теретана да одиш и да се занимаваш со танц е многу различна работа. Да, дефинитивно. Многу различна работа. Премногу. И можеш таму да се, што викаме, набацан до безсвеси назад, да не можеш да мрднеш и да мислиш дека можеш, ама да не можеш да мрднеш. Баш така. И има деца што идат во Соната онака колку да го губат своето време и уствари тие се тие кои се да речеме така закржлавени и не можат ни ту чекорите да ги фатат како што треба и не се во таа добра физичка форма, но сепак ние сме тие што се напрегаме да ги доведеме во правилната форма, имаме и и некои кондициони тренинзи за Претпоставувам тоа ви е дел од секој на почеток на секој. Дефинитивно и со самото загревање. На секоја проба. Дефинитивно да. Со самото загревање тие добиваат повеќе може да се тегнат и секој нов чекор им е полесен и полесен. Така. Зошто токму хип-хопот? Од другите танци не те привлекуваше ништо или чисто онака си сакаш музиката па поради тоа? Па не, другите танци повеќе, како на пример латиното ми е малку женствен танц, балетот ми е искрено многу тежок за мене и а хип-хопот бидејќи повеќе го има на видео отколку балетот или латиното и ми беше така. А можеш да учиш повеќе. Да, дефинитивно и попознат ми беше така да речем, и едно време го мешав со стилот брейкинг, тоа е некои форми, значи се користат во хип-хопот, брейкингот се користат форми. Го мешав брейкингот со хип-хопот и очекував кога ќе одам Соната тоа да се учи, но сепак и хип-хопот како хип-хоп ми причинуваше задоволство многу повеќе за разлика од другите танци. Неодамна беше дел од екипата од Соната, која што Соната впрочем ја представи на четвртата танцова лига Битрикс во Скопје. Да ни објасниш малку повеќе за што станува збор, каква е ова танцова лига која учествува, тоа е на национално ниво е организирана? Па не, најпрви Битрикс танцовата лига е отворена за сите кои се жилни може да дојдат јавно до неја. Да, дефинитивно, кој сака може да дојде. Таа е всушност одвивана во 2 недели. Првата недела е одржана. 2 недели се танцува, Па да, 2 викенди, односно.
Првиот викенд се нашите национални инструктори, односно тие од Скопје од Битрикс, држат семинари, односно покажуваат хореографија, а ние се трудиме да ја фатиме секако за да добиеме ново знаење. А вториот викенд се интернационални инструктори, односно донесени од целиот свет, по познатите и по добрите, кои исто така држат семинари и нормално дека тие се многу потешки од нашите и се насве ова лига имаше околу 26 хореографии така во тие Значи, одите таму, буквално тоа е работилница, одите таму и учите за тоа подоцна да можете да го користите и да го инкорпорирате во она што си го работите секојдневно. Да, ако сакаш да бидеш успешен хореограф. Да. Дефинитивно, значи ние самите се наградуваме со тоа, но заборавив да напоменам дека има и уствари надпревари. Има и надпреварувачи. Да, има и надпревари како бетл, тоа е еден против друг во слободен стил играње, се пушта музика и баш така некако, да. Се пушта музика и ја осеќаш музиката и играш што тебе ти доаѓа и меѓутоа можеш да ги користиш или препорачливо е да ги користиш тие хореографии кои што ви ги покажувале или тоа ќе биде плюс ако ги користиш? Да, мислам искрено е малку изгледи грдо ако веќе користиш хореографија во слободниот стил, бидејќи се примеќа и испеко да си се спремал, а другиот веќе игра слободен стил. Само фристайл, само фристайл, да. Да те видиме што знаеш. Да. И едниот вид на бетл беше со битмейкер, заедно значи во склоп на дуо. Можеше да се запише како заеднички значи дуо, што веќе се знаат децата и танчерите и битмейкерот се нарекува другиот. Но може и поред рандомизација, односно по слободен избор. Да, слободен избор. Тоа беше случајот со мене. Ме даде со едно дете битмейкер, стварно навистина добро. Со кој заедно стигнавме до финалето, но изгубивме не поради моја вина, бидејќи јас бев изедначен во поени со другата танчерка, но тој им беше за нијанса после под низиниот битмейкер. А бидејќи се надпреварувавте како двојка и изгубивте како се оценувавме посебно и тој изгуби од низиниот, па заради тоа како дуо изгубивме всушност. Така. Колку танчерски студија за танци во нашата држава има, бидејќи си учествувал, си бил дел од тие работилници и каде е соната на национално ниво? Зборувавме за надвор, меѓутоа каде сме ние на сликава, на танчерскава слика во Македонија? Па во Македонија или се случува во Скопје? Може и така некако да се нарече, бидејќи во Скопје се повеќе, тој има во Скопје можеби повеќе од 40 танцови студија. Јас се сеќавам на времето во 90-тите едно Ребис беше. Да. Се викаше и толку. Уште постои, да. Функционира, да. Само не е сега толку склоно кон хип-хоп, туку има и некои други. Да, ти беа за модерни танци нешто, некој современ балет нешто. И беа интересни бидејќи прв пат она се појави и немаше. Беа едни од првите, да. Но сепак сега има навистина голема конкуренција само во Македонија, не пак и надвор од Македонија. Како што кажав, повеќе од 40 студија се во Скопје, Охрид сме само ние. А и во другите градови, И во другите градови има да, но не во толков голем број, максимум ако има до 5 студија, што не верувам и толку. Значи буквално Скопје е центар на се тоа и соната како студио се можам да кажам дека сме во првите 5. Да, на национално. На национално ниво, да, дефинитивно. Ето и по сериозноста и по разговор. Кој е твојот сон кога станува збор за танцот и до каде ќе одиш? Па мојот сон. До каде ќе одиш? Искрено не ќе да имам некој конкретен сон, сакам да си течат работите како што со тек на моето вежбање и све тоа, но не би сакал да настапувам на едни од поголемите бетлови, значи што се на светско ниво, бидејќи повеќе се осеќам како фристайлер, него како хореограф и поубаво се осеќам, но сепак тоа се ќе дојде со тек на вежбање. Така. Како хореограф, ето сега се покаже како добар. Со оглед на резултатот. Меѓутоа, не е тоа што те исполнува, повеќе си ти по танцот или? Па не дека не ме исполнува, мислам би сакал да сум хореограф, нормално да сам за себе. Па да си направиш, може и така да се рече, да, реално бидејќи јас повеќе си знам за себе, него за некои други стварно е многу помачно да измислуваш хореографии за некој друг и понапнато. Затоа што си ги знаеш пред и се најдобро своите способности. Да, своите движења и кај слободниот стил
буквално нема грешка. Играш тоа што ќе ти дојде и не може да утнеш, да речеме, бидејќи... Добро, а како го вршат оценувањето? Врз основа на шо? Ако ти не можеш да направиш грешка, претпоставувам постојат некакви пропозиции, мерила нешто што треба ти сепак да го запазиш и во слободниот стил не е тоа така едноставно. Да, дефинитивно. Па вака, конкретно сега за битмейкингот, ваму беше со давање поени. Сега колку убаво ќе изгледа тоа што го правиш, дали ќе изгледаш како визуелен момент, па претпоставувам има и тие чекорите, тие основни чекори кои што Да, дефинитивно. И колку твоето играње и одговара со музиката, ако музиката е лабава, ти не можеш да играш стегнато и нешто, мора да ја осеќаш музиката, односно да одиш заедно со низ како што таа оди. И исто се оценува и фаќање на ефекти, бидејќи на секој 8, да речеме, битови има нов ефект, ако го фатиш, добиваш многу повеќе поени. И се дава од 1 до 5 поени, а има и друг начин на оценување, тоа е многу директно. Ги прашуваат судиите кои мислат и само покажуваат со раката лево или десно за нивното мислење кој танчер победил. Што е она се што се очекува до крајот? До крајот што ме очекува реално не знам. До крајот на годинава се подготвувате за нешто поголемо? Па да, дефинитивно секогаш има нови активности и нови планови. Би требало да настапиме некаде за празниците, за новогодишен концерт, но се во свое време нормално. Така, ќе видиме каде ќе однесе ветерот вас од соната. Михаил, мене ми станува да ти се заблагодарам за учеството. Продолжи само така, продолжите сите впрочем во соната со нижење на успеси и ќе ми бидете повторно гост. И благодарам на поканата, се надевам ќе се гледаме се почести. Ќе се видиме. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието и кога ви е досадно и кога сте нерасположени и кога едноставно немате што да правите, убаво било да си потанцувате колку знаете и колку умеете. Претпоставувам дека тоа е фристайлинг, така не е, Михаил? Така. Имајте убаво попладне.